Непрекинати врнежи, облачно и ветровито време. Најмногу дожд наврна во Куманово, а најстудено беше во Лазарополе. Првата седмица од месец мај ќе донесе уште дожд. Од Управата за хидрометеоролошки работи велат дека иако водостојот на реките е зголемен, сепак нема ризик од поплави. Нормално е во месец мај да има пообилни врнежи на дожд. Водотеците се во изминатиот период беа релативно ниски, значи, беа во добра кондиција да ги примат новите количини врнежи. Меѓутоа, секако мора да внимаваме на помалите водотеци кои се со послаби капацитети, каде што има бујна вегетација, каде што на одредени места има отпадоци, меѓутоа сето тоа веројатно е под контрола на општините и не би требало да се очекуваат поголеми проблеми. Поголеми покачувања на водата се забележани на реките Црн Дрим, Радика, Црна река, Крива река, горниот тек на Вардар и нејзините притоки. Сепак, синоптичарите очекуваат постепено намалување на нивото на вода во реките. Ова намалување на облачноста ќе биде и во следните ден-два, меѓутоа следува сепак период на едно променливо облачно време и понатаму со услови за врнежи од дожд претежно во попладневните часови, а дневните температури во следниве денови, се до петок, ќе бидат во постепен пораст. Овие обилни врнежи се вообичаени за овој дел од годината, велат од УХМР. Сепак, тие советуваат носење на чадор, особено во попладневните часови. Според Управата за хидрометеоролошки работи, и во следните денови ќе се задржи променливо облачно време. Ќе има и повеќе сончеви периоди, но ќе дува умерен повремено и засилен ветер од северен правец. Во текот на неделата што претстои, не очекува намалување на утринските температури и мало покачување на дневните температури, кои што ќе достигнат и до 23 степени.